Инспириран од објава за недостиг на крв во Центарот за трансфузиологија во Штип, штипскиот бизнисмен Маријан Јовчевски, заедно со неколку компании, денеска организираше голема крводарителска акција во просториите на Јофатекс. Во акцијата се вклучија вработени и граѓани кои даруваа крв за да помогнат на оние на кои таа им е најпотребна. Пред камерите на М-Нет телевизија Јовчевски порача дека крводарителството е хуман чин, со кој може да се спаси нечиј човечки живот. И самиот тој даруваше крв, испраќајќи порака дека секој може да придонесе за оваа благодарна цел. Денес имаме една крводарителска акција, практично хуман гест, кој што го организираме неколку компании, во кои сме сите инволвирани и имаме цел да покажеме на општеството како треба да се однесуваме во иднина, да бидеме хумани и да можеме да допринесеме за подобро општество во нашиот град. Видете, ова идеја ми дојде и го видов пред 2-3 години на социјалните мрежи како недостиг на крв во Центарот за трансфузиологија во Штип и ме побуди. Сега ја зедовме во свои раце работата и практично организираме Јофатекс со нашите пријателски фирми, тоа е КТМ Energy Solution, тоа е Нова Energy, Инвестра, Колев Солар и неколку други наши пријатели. Како општество не го доволно почитуваме општествениот имот и нешто што имаме заедничко. Ова е заедничка работа. Значи, да донираш крв е нешто навистина хумано, а од друга страна и ова е лична работа која што секој би треба да ја прифати. Не знаеш кога ќе ти затреба, а може да помогнеш на многу луѓе. Бизнисменот Јовчевски изјави дека до 11 часот биле собрани над 20 дарувања крв, а како што рече, очекува до крајот на денот бројката да надмине 50. Тој истакна дека целта на акцијата е да се мотивираат што повеќе граѓани да учествуваат во крводарителски и хумани акции. Јас сум многу среќен што до 11 часот практично имаме повеќе од 20 шишиња собрано, односно 20 дарители има дарувано крв и очекуваме да имаме над 50 шишиња до 15 часот. Но и после 15 часот, ако дојде некој, нема да го вратиме, во секој случај ќе бидеме среќни што повеќе можеме да собереме. Овде нема некоја посебна цел, целта е да можеме да мотивираме повеќе луѓе, односно тука нема и некој трошок финансиски, меѓутоа многу е битно да го, јас сакам да искористам мојот авторитет, практично сите мои пријатели, бизнисмени и луѓе кои што нешто влијаат во општеството, да може да практично во иднина се повеќе и помасовно има крводарителски и хуманитарни акции. Инаку, вакви крводарителски акции како денеска, Маријан Јовчевски најави дека ќе се реализираат и во иднина со уште повеќе крводарители.